Денеска се одржа првото судско рочиште со кое започна преиспитувањето на приватизацијата на холдинг компанијата Јавор од Битола, која е во стечај. Акционерите во компанијата сметаат дека приватизацијата е криминогена и извршена на нивна штета. Тужба е ова која е покрена Министерството, односно јавното обвинителство, по повод криминогената приватизација на Јавор Ангротекст. Оштетени сме сите акционери, извршена е продажба, која продажба е нелегална. Продажбата била извршена по многу пониска цена од пазарната вредност на имотот на компанијата. Пазарната вредност која беше на Јавор Ангротекстил беше 117 милиони денари, а продадена е за 20 милиони денари. Според поранишните вработени и акционери во компанијата, нејзината сметка била ликвидна. Сметката на Јавор Ангротекстил цело време била во ликвидна, односно во секој момент на сметката имало на располагање по 1 милион денари, кој што можел да функционира, да речем, основната организација Јавор Ангротекстил, односно акционерското друштво. Направено е што е направено, тие само се знаат. Иако било ветено дека новиот собственик на Јавор Ангротекстил ќе ги задржи на работа поранешните вработени, тоа не се случило. Приватизацијата на холдинг компанијата Јавор беше извршена во 2004 година.